Со ваквото однесување, ДПМНЕ само го потврдува фактот дека за нив не се всушност важни интересите на граѓаните, ниту нивната економска состојба, ниту подобрата социјална заштита, туку се загрижени само за теснопартиските интереси и благосостојбата на раководството на оваа партија. Тажно е што ДПМНЕ, после изборниот пораз и после обелоденувањето на целокупната криминална политика, не успеа да се сврти и да работи заедно со граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија нема да им дозволи ова сценарио да изврши блокада на сите процеси кои што ќе обезбедат напредок, реформи, подобра економска состојба на граѓаните. Никола Груевски на последните парламентарни избори доби јасна порака, а тоа е дека граѓаните не сакаат режим, не сакаат манипулации и не поддржуваат политика на теснопартиски интереси. Затоа, почитувани граѓани, нема да дозволиме ДПМНЕ да блокира ниту една мерка која што е во интерес, макар и на еден граѓанин на нашата држава.